Подари и пробуди ја насмевката кај луѓето. Идејата да се направи некој среќен е движечка и мотивирачка кај голем број граѓани. Оваа беше водечка мисла и за организацијата на Црвениот крст и маркетот Здравец од Струмица, кои донираа повеќе од 200 прехрамбени пакети за самохраните мајки. Донациите се не само од Здравец маркет, туку и од фирмите, дистрибутери што носат роба за нашиот маркет. И ние сме многу изненадени од нив и голема пофалба до нив и до нашиот персонал и до струмичкиот народ, оти стварно многу сме изненадени, оти стварно има многу роба донирана. И идејата беше почната од мајка ми и од Загит од Црвен крст. Идејата беше да донесеме европски менталитет тука у Македонија, затоа што низ Европа народот многу повеќе донира од тука. А ние сакаме само да наведеме дека акцијата што се работи денес ќе биде, производите и пакетите ќе бидат поделени од наша страна и од страната на Црвениот крст до секоја самохранна мајка. Таа ни е прва акција, се надеваме во иднина дека ќе ги имаме повеќе. Исто така апелираме и до другите супермаркети и хумани луѓе од општина Струмица да донираат до фамилиите кои стварно имаат потреба од помош. Во хуманитарната акција се вклучија и граѓаните. Со секое купување донираа производи за самохраните мајки. Сите пакети лично ќе бидат доставени до нивните домови, а 5% од дневниот промет исто така ќе биде наменет за самохраните мајки. Ова е, значи, уште една акција на Црвениот крст во соработка со приватен сектор, тоа е денеска маркетот Здравец. Интересно и карактеристично е тоа што сме имале доста соработки со маркети во Струмица, меѓутоа секогаш идејата произлегувала од нас како организација. Овдека е карактеристично дека станува збор за млади сопственици со иновативни идеи кои ги носат од Италија. Па ете така, сопственикот Валентина Мицевска успеа да ја донесе идејата во Струмица, да спроведеме хуманитарна акција во која што сите купувачи кои ќе го посетат денеска маркетот Здравец ќе можат да донираат при излезот од касите на истиот, да извршат донација. Пакетите што ќе се соберат денеска се наменети за самохрани мајки. Од маркет Здравец најавија и други вакви хуманитарни акции со цел да им се помогне на оние на кои им е најпотребно.